Колешка од Кавадарци, добро е што се јавивте да реплицирате. Е, сега да ви одговорам на некои прашања ваши. Треба да знаете дека вие сте сега на власт. Остајте го тоа ВМРО што било. Сега ВМРО не е на власт. Вие треба сега да работите. Сега, кога спомнавте за тоа, за луксузниот автомобил од 600.000 евра, да, така е, но треба да признаете дека вие ветивте и рековте дека истиот тој автомобил ќе го продадеме, со истите тие средства ќе направиме градинки, ќе купиме компјутери за секое дете, ќе ги покачиме платите на здравствените вработени и така натаму и така натаму. Што од тоа? Ништо. Значи и тоа излезе од кај вас лага и едно празно ветување. За споредба, само сакам да ви кажам, госпоѓе колешке, каде бев јас? Јас бев на протестите за заедничка Македонија, каде што и вие бевте со нас. Инаку, сега на Агенцијата за вработување имаме нови 40.000 невработени заради отпуштањата. А зошто? Заради неспособноста за менаџирање со власта. И уште многу работи можам да ви кажам, но бидејќи немаме време, еве ќе ви кажам само дека за споредба, во тоа време таа влада инвестираше и донесе фабрики во Кавадарци, каде што вработеноста сега е под 5%. Ангелина Петкова има збор. На вработени.